Херодот, таткото на историјата, запишал вака: Од градот Аргос избегале кај илирите тројцата: Гаван, Аероп и Пердика. Од кај илирите, преминувајќи ги планините, втасале во Горна Македонија, во градот Лебаја. Таму се главиле како слуги за плата кај кралот. Гаван ги пасел коњите, вториот брат Аероп ги пасел говедата, а најмладиот од нив Пердика ги чувал козите и овците. Жената на кралот сама им го готвела јадењето на слугите. И секогаш кога печела леб, лебот на слугата Пердика само од себе нараснувал двојно. Кога кралот чул за ова, веднаш помислил дека тоа е Божјо чудо и дека предвестува нешто големо, па ги повикал слугите и им рекол да си одат од неговата земја. Овие му рекле дека е право првин да си ја добијат платата, а потоа да заминат. Кралот, залуден од некој бог, покажал на подот каде што се спуштале сончевите зраци од баџата, па им рекол: „Еве ја платата што ја заслужувате.“ Гаван и Аероп останале стаписани, а најмладиот Пердика рекол: „Го примаме, кралу, тоа што ни го даваш.“ Потоа со еден нож го заокружил местото на подот каде што паѓале зраците. Откако така ги оградил, три пати зацрпел од нив и си ги ставил во пазувите, а потоа тој и неговите браќа заминале. Дури подоцна, некој од советниците му објаснил на кралот што направило момчето. Кога го чул тоа, кралот се накострешил и пратил коњаници за да ги убијат момчињата. Но реката толку надошла што коњаниците не можеле да ја преминат. Момчињата дошле во друг дел на Македонија и се населиле блиску до градините на Мида. Гаван, Аероп и Пердика. Вака хеленскиот историограф Херодот ја запишал приказната за потеклото на првата македонска кралска ложа. Мугрите на македонското кралство ги покрива мрак. За почетоците на македонската држава и за првите кралеви на династијата Аргеади има сочувано многу малку податоци, кои всушност имаат облик на легенда. Во историските извори се споменува и митскиот јунак Херакле, кој се сметал за родоначелник на кралската куќа Аргеади, како и 12 легендарни кралеви што потекнуваат од неговата лоза. За жал, само за тројца од нив, Темен, Кисеј и Каран, се зачувани легенди. Извесно е дека етничкото обликување на античките Македонци се случувало и завршило во периодот од раната историја, што го нарекуваме Железно време. Од крајот на осмиот век пред нашата ера почнал и процесот на создавање на единствената македонска држава, и тоа преку обединување на сродните македонски племиња под кралскиот жезол на династијата Аргеади. Отприлика во исто време почнува да се користи името Македонија. Изворите зборуваат за митскиот Македон, кој бил родоначелник на македонците. Се кажува и дека областа Орестида, откаде што потекнува македонската кралска династија, во постаро време се нарекувала Макета. Најпосле, Херодот го споменува племето Македонци. За значењето на името Македонија постојат неколку верзии, тоа се направени врз основа на лингвистички анализи. Лингвистичките анализи Некои од лингвистите сметаат дека името е всушност доаѓа од хеленскиот збор Македонос. Други пак сметаат дека се работи за старобалканско име и дека е изведено од бригискиот збор за земја. Трети пак сметаат дека всушност името Македонци е хеленски превод на нивното име Кауконци. Сите три верзии постојат во историската наука, со тоа што и сите три верзии се релевантни. Со обединувањето на македонските племиња и почетоците на единствената држава, името Македонија добивало сѐ пошироко географско и политичко значење. Освен географската територија, тоа почнало да ја означува и македонската држава, составена од сродни племиња кои постепено биле вклучувани во државата со јакнењето на власта на династијата Аргеади. Од градот Ајга, Аргеадите најпрвин се ширеле кон исток. Нивната цел била да излезат на море, но и да добијат пристап до рудните богатства што ги криела планината Пангај. Псевдоскимос запишал: „Над Темпејските извори се наоѓа земјата на Македонците, каде што, како што кажуваат, кралува домороден Македонец.“ Во прво време, со македонската територија владееле различни месни владетели. Тие не биле дел од државата на династијата Аргеади, а некои од нив воопшто не ја признавале власта на кралевите од Ајга. Римскиот историограф Помпеј Трог пишува дека Македонецот Каран завладеал во Македонија откако ги истерал сите други кралеви што држеле дел од неговата земја. Од хеленските извори знаеме за уште неколку имиња. Гета и Питак, владетели на едонците, Дерда, басилеј на елимејците, Антиох, басилеј на орестите, Арабај, кој владеел во Линкестида, Мосес, басилеј на ореските, Теутај, во земјата на пајонците. Сите овие, порано или подоцна, ќе отстапат пред воената и политичката превласт на династијата Аргеади. Една по друга, нивните територии ќе влезат во составот на единствената македонска држава. За разлика од кај хелените, каде што имале полисно уредување, кај македонците нивното уредување било во кралство или монархија. Има две мислења, дека македонската монархија била уредувана во конституционален тип и наспроти ова дека била уредувана во персонално или автократско кралство. Но сепак треба да се има на мислење дека македонското уредување или монархијата не била статичен тип, туку таа со тек на време се менувала. Врховна улога во македонската монархија имал кралот, каде што тој го имал главниот збор, но тој не управувал со сила, туку управувал според законот. Денес излеговме на улица, за да видиме колку нашите сограѓани ја познаваат својата историја. Дали знаете во времето на кој крал, од четвртиот век од старата ера, ќе се поклопат политичките и географските граници на Македонија, кога кралството ќе го достигне својот зенит? Да, во времето на Филип Втори Македонски. За владеењето на кралот Пердика Први не се зачувани никакви конкретни податоци. Се знае само тоа дека во ова најрано време на династијата, главен непријател на Македонија биле илирите. Против нив војувал наследникот на Пердика, кралот Аргај. Во изворите е забележана и епизода за воената итрина што Аргај ја применил во борбата против Галаур, водачот на илирското племе Тауланти. Се раскажува дека Аргај го зголемил бројот на своите војници со тоа што преоблекол девојки во мажи. Тие во рацете носеле стапови, исто како придружничките на богот Дионис. По победата, Аргај му изградил храм на богот Дионис Псевданор, лажливиот, како и на мимоланките, македонските мајнади. Мајнадите се придружнички на богот Дионис, кои што во десната рака носеле тирсос, во левата рака носеле грозд. Е сега, Дионис е малоазиско божество на вегетација, чиј што култ било пребацено на Балканот и во Македонија е едно од најпочитуваните божества и му давале голема важност. Е сега, учесничките во неговите култови на Дионис од поранешно време, значи, се знае дека нивните имиња се биле Клодинки и Мималонки. Во борба со илирите, кои ја нападнале македонската земја, загинал и кралот Филип I, а против нив војувал и неговиот наследник, кралот Аероп I. За следниот крал, кој се викал Алкета, е зачуван уште еден интересен податок. Тој како бебе во една прилика бил однесен на бојното поле во лулка, зашто неговите Македонци верувале дека само божеското присуство на кралот може да обезбеди победа на бојното поле. Аминта I најверојатно дошол на власт околу 540-та година од старата ера. Не знаеме колкава била Македонија во негово време, но според забелешките на некои антички писатели, се претпоставува дека тоа биле неколку области од десниот брег на реката Акси, денешен Вардар. Сепак, македонското кралство не останало настрана од политичките случувања во Егејското море. Напротив, кралството мошне бргу се нашло во средиштето на случувањата, и тоа поради еден настан чие жариште се наоѓало мошне далеку од македонската престолнина. Големиот персиски крал Дареј се нафатил на освојувачки поход на европска почва. Херодот вели дека Дареј сакал да им удоволи на желбите на неговата жена. Дали знаете како се викала таа? Не. Атоса. Некои научници тврдат дека сакал да ги освои европските скити. Други пак мислат дека Дареј бил привлечен од богатството на Егејското крајбрежје и неговите суровини. Веројатно никогаш нема да дознаеме што го натерало големиот Дареј да се нафати на ваква работа. Но како и да е, во 513-та година од старата ера, големата персиска воена сила се префрлила преку Босфор. И за прв пат во историјата, една азиска сила навлегла во Европа. Околу 500-та година од старата ера, состојбата во Егејскиот басен се сменила. Хелените на малоазиското крајбрежје кренале бунт против персиската власт, во што добиле голема помош и од Балканот, особено од Атина. Ова востание во историјата било наречено Јонско и се разбира, персиците го задушиле, но затоа им биле потребни повеќе од 5 години. Во меѓувреме се случила смена на македонскиот престол. Најдоцна во 498-та година од старата ера, на престолот во Ајга бил устоличен Александар I. Речиси сите податоци за Александар I се врзани за настанот на векот, грчко-персиските војни. Дури и да сакал, Александар не можел да остане настрана од непријателствата меѓу персиците и хелените, кои наближувале кон точка на вриење. Македонија се наоѓала токму на патот од Босфорот кон копнената Хелада, па секој персиски копнен поход морал да минува низ македонската територија. Значи, учествувал на страната на персиците и учествувал и на страната на античките Грци делумно. И прегарот Филхелен е резултат на неговата поствоена пропаганда, бидејќи персиците биле поразени во таа војна и победници излегле полисите хеленски и Кралството Македонија, кое било тогаш во голем подем. Александар I барал начин да излезе на меѓународна сцена, Затоа единствен излез било Олимписките игри. Олимписките игри биле излез и услов за присуство било хеленското потекло. Александар тоа го немал. Ја искористил истоименоста на градовите Аргос Орестикон, од каде што потекнува династијата, и Аргос на Пелопонес, но може да се каже дека не учествувал на Олимписките игри, бидејќи во списоците од Олимписките игри неговото име го нема, иако наводно победил. Прекарот Филхелен, кој значи пријател на хелените, нам ни кажува доволно дека Александар не бил хелен. Прекарот најверојатно му е даден епитетот во хеленистичкиот период во Александрија, со цел да се разликува од Александар Трети Велики. Персиците почнале да го подготвуваат теренот за нови дејствија кон запад. На чело на овие операции стоел прочуениот персиски војсководец Мардони, син на благородникот Гобрија. Херодот нема многу пофални зборови за Мардони. Тој пишува дека војската на персиецот била речиси сотрена од племето Бриги. Но она што го пишува Херодот, тешко може да биде вистинито. Всушност, постигањата на Мардони воопшто не биле за потценување. Бригите, иако победиле, сепак не го одбегнале персискиот јарем. Жителите на богатиот остров Тасос, кои претходно ги контролирале рудниците на копното, сега сами си ги урнале цврстите градски бедеми и му ја предале целата флота на великиот Дареј. И не треба многу за да се свати дека за само неколку месеци Мардони во целост ја исполнил задачата што му била доверена. Персиската власт во Европа била целосно обновена. Кој бил наследникот на великиот владетел Дареј, кој во 486 година паднал во смртна постела? Не знам, кој бил? Неговиот син Ксеркс, кој решил еднаш за секогаш да се пресмета со хелените на оваа почва. Во 483 година, Бубарес, сопругот на македонката Гигаја и зет на Александар Први, бил пратен да го надгледува копањето на големиот канал преку полуостровот Атос на Халкидик, откаде во блиска иднина требало да мине моќната персиска флота. Откако завршиле сите подготовки, флотата се пробила до Термајскиот залив. Таму веќе чекале персиската шаренолика копнена војска, предводена лично од кралот Ксеркс. Во силите на Ксеркс имало одреди од сите покорени или сојузнички држави и од сите области низ кои минувала војската. Оставени без избор, во персиската војска се нашле борци од безмалку сите племиња што живееле на тракиското и македонското крајбрежје. Така што кон персиската војска морал да се приклучи и Александар Први. Здружените хеленски сили се подготвувале да го пречекаат страшниот непријател во теснецот Темпе, токму на границите меѓу Македонија и Северна Хелада. Но македонските гласници на кралот Александар ги предупредиле своите соседи, кои веќе биле построени дека ќе бидат заобиколени преку други премини. По ова, Хеленските чети се повлекле кон југ. Овој пат, тие се утврдиле кон теснецот Термопили, на јужната граница на Тесалија. Со овој потег, Македонецот постигнал две цели. Не само што успеал да ја пренасочи персиската војска од Македонија во Хелада, туку истовремено, иако бил построен во персискиот воен ред, успеал да го избегне воениот судир со своите довчерашни соработници хелените. Таа зима Александар Први пристигнал во Атина. Како пратеник на кралот Ксеркс и војсководецот Мардониј, Македонецот им носел на атињаните понуда за одделен мир и сојуз со Персија. Зошто на оваа задача бил испратен токму Александар? Персискиот план бил едноставен и логичен. Најважно било да се порази Атина, зашто тоа би значело крај на борбата на здружените хеленски сили. Без Атина како сојузник, другите градови би немале друг избор, освен безусловно да му се покорат на персискиот крал. Токму затоа, пораката што Александар ја донел во Атина била мошне примамлива. Да спомнеме прво за македонските божества, дека имаме македонска интерпретација на хеленските божества. Најголемо и врховно божество во Македонија и најпочитуван бил богот Зевс, бог на светлината и молњата. Најстаро македонско домородно божество кое нема хеленска интерпретација е божеството Ма, таа е божица на војните. Значи, божица на војните и се смета дека таа е една од најважните божества во Македонија. Исто така, друго божество кое нема хеленско потекло е божеството Беди, кој се смета дека е бог на водата. Ксеркс им понудил на атињаните да им ги простат минатите престапи, повторно да ги изгради разуратите храмови, да им помогне да го прошират влијанието надвор од полуостровот Атика и најпосле да им дозволи да живеат во согласност со нивните закони. Сепак, мисијата на Александар пропаднала. Атињаните ја одбиле персиската понуда, затоа што со персискиот предлог ниту се решавало прашањето за причините на војната, ниту пак прашањето за превласт во Егејското море. А освен тоа, во Хелада сѐ уште имало активна персиска војска, па затоа атињаните никогаш не биле докрај сигурни во својата безбедност. По поразот и повлекувањето на персијците, Александар и хелените морале да продолжат да соработуваат. Александар, како персиски помагач и непријател, не им бил од корист ниту на македонците, ниту на атињаните. Но затоа Александар, како таен сојузник на хелените и снабдувач со дрво, бил токму она што во повоениот период им бил потребен на Атина и на нејзината флота. Во битката кај Платаја, Александар најпосле морал да ги построи своите војници против хеленските. За жал, за улогата на македонските одреди во оваа битка не е зачуван ниту еден податок. Во секој случај, под водството на спартанецот Павсанија, здружените хелени извојувале блескава победа. Персијците, тешко поразени, морале да се подготват за долго и мачно повлекување кон Азија. По повлекувањето на персијците, на териториите меѓу реките Акси и Стримон веќе немало цврста власт. Александар лесно го искористил ова и наметнал контрола врз македонските области сѐ до брегот на Стримон, кој станала источна меѓа на проширената македонска држава. Пристапот кон новоосвоените територии лесно можел да се брани кај најлесниот премин преку реката наречен Девет патишта. Таму, половина век подоцна, Атина ќе основа важна колонија Амфипол, која ќе стане јаболко на раздор не само меѓу македонците и хелените, туку и меѓу Атина и Спарта. Што сакала да постигне Атина кај Стримон? Клучот за овој потег се крие во атинските потреби од дрво за бродоградба. Атинското снабдување сѐ уште целосно зависело од Македонија. Александар Први бил главниот снабдувач со квалитетно македонско дрво, но откако извојувал економска независност, Атина не можела ниту да го контролира, ниту пак лесно да го потчини. Најважниот атински увозен материјал зависел од добрата волја на македонскиот крал, а тоа Атина не смеела да си го дозволи. Која година починал кралот Александар Први? Починал во 454-та година од старата ера. Точно така. Неполна деценија по атинските обиди за населување на местото Девет патишта. Македонија по неговото владеење ни одблизу не личела на кралството што му го оставил неговиот татко Аминта. Така македонското кралство израснало во голема политичка и економска сила на северното Егејско крајбрежје. Сила која морала да биде земена во предвид при секој политички или воен потфат во регионот. Македонија била обединета од реката Стримон на исток до падините на планината Олимп на југ. По ваквиот подем на кралството, Александар се почувствувал доволно силен за да излезе на меѓународна сцена.